Од Скопско обвинителство го чекаат известувањето од МВР по синокешниот исказ на пратеникот Павле Богоевски околу случајот со неовластеното снимање и нелегалното набавување на наркотични средства. Но таму не прецизираат дали и таксистот кој снимал и пратеникот кој нелегално набавувал ќе бидат предмет на истрага. Кратко посочуваат дека доправа ќе одлучуваат. Откако синоќа Богоевски самиот се пријави во полициска станица, денеска не сакаше да дава дополнителни искази. По бурните реакции од голем број јавни личности, спикерот Џафери смета дека собранието нема основ за постапка против пратеникот Богоевски, но очекува надлежните институции да постапат ефикасно и целосно да го расчистат случајот. Од опозицијската ВМРО ДПМН е побараа оставка на Богоевски од пратеничката функција и најавија дека ќе покренат иницијатива за одземање на мандатот. Доколку Богоевски се обидува да глуми дека не го гледа овој скандал, очекуваме Зоран Заев, кој го стави на пратеничка листа, да се фати за метлата што ја вети, да си го повика и да побара оставка. Од СДСМ очекуваат надлежните институции да го расветлат случајот со незаконското снимање. Велат моралните аспекти се на личната совест и одговорност на секој пратеник, а законите важат за сите подеднакво. Од ДУИ најавуваат ветинг во сите институции што вршат јавна дејност, вклучувајќи ги и партиите. Контрола за, да речеме, коруптивни дејствија, за криминални дејствија, за наркотични средства, за било каква поврзаност која што ниту од етичка, ниту од морална гледна точка, ниту од законска гледна точка би била прешка за да таа личност и служи на јавноста. Од пратеничката група на ЛДП пак најавуваат дека ќе иницираат закон за легализација на марихуаната, не само за медицинска, туку и за општа употреба. Но велат дека ваквиот закон нема никаква поврзаност со случајот на Богоевски. И во медицински, и во рекреативни цели, секаде компаративните анализи и компаративните поредби со останатите земји каде што веќе е легализирана марихуаната и канабисот покажуваат дека се намалува користењето на тешките дроги, покажува дека се намалува и користењето и на самата марихуана. Инаку Богоевски откако потврди дека гласот од објавената аудио снимка е негов, но дека не набавувал кокаин туку канабис, синоќа јавно побарал да му биде направен тест за користење наркотични средства.